Велете, се любове да продолжите и понатаму. Верувам дека до година Карпиш ќе биде во првите 3 општини, може би и прва да биде. И јас верувам дека ќе биде во првите 2 барем. Напредок за едно место. Благодарам. Имајќи во предвид дека навистина со превземањето на функцијата имавме многу работа на полето на екологијата, заштита на животна средина и на хигиената, ние веднаш како општина заедно и во делот со градот Скопје почнавме со обнова на зеленилото на територија на општината. Само општината преку 300 садници на големи израснати дрвја во 2018 година посади. Воведовме првпат субвенции за велосипеди како алтернативно превозно средство кое што нели не ја загадува животната средина, го олеснува сообраќајот, но и го елиминира делумно проблемот со паркирање кој што е голем проблем во општината. Сакам да се заблагодарам и до основните училишта, градинките на територија на општина Карпаш кои што селектираат и рециклираат отпад во голем степен, но и да истакнам дека имаме и доста приватни компании на територија на општината, како и угостителски објекти кои што навистина редовно и ревносно го прават истото. Во изминатиот период на полето на заштита на животна средина, екологија и слично имавме и големи успешни соработки со невладиниот сектор, заеднички акции за чистење, садење, подигање на депонии заедно со невладини организации и граѓански организации. Како што кажав и во минатото, остануваме на таа идеја, концептот за зелен Карпаш нема алтернатива. Продолжуваме и понатаму интензивно и во наредниот период. Уште еднаш се заблагодарувам на сите, ја поздравувам иницијативата, ја користам приликата да повикам и други компании и граѓани да се приклучат во борбата за чиста животна средина и да апелирам до граѓаните повторно, во неколку наврати апелирам дека општината ќе продолжи интензивно да казнува кај сите несовесни граѓани кои што на било каков начин штетат на здравата животна средина и со тоа ги кршат законите и правилниците.